Policijskata stanica Kocani od dene započna so realizacija na projekt od Prevencija od nasilstva v učilištata i maloletnička delikvencija, so što organizira turnir vo mal futbol pomegu učenicite od prva i vtora godina od dvete srednje učilišta od Kocani. Na turnirot koji se odraže vo srednjot opštinsko učilište Gušovi Kentijev, vo ekipite koji se nadprevaruva, učestvuva 4 učenici, 3 učenički i 1 službenik od policijskata stanica. Целта на одигрувањето на овие спортски активности е да се подобри комуникацијата, меѓусебната соработка и доверба помеѓу полицијата и учениците. Ова активност е планирана значи само за учениците од прва и втора година во средните општински училишта. Се надевам дека и во наредната година ќе се проведуваат вакви проекти, се со цел да се подобри партнерството, меѓусебната соработка и доверба помеѓу полициите, учениците и наставниците. Од ОПСЕ и СВР Штип за секој учесник во турнирот следуваше по една мајца и за средните училишта по една фудбалска топка.